Помилуј ме, Боже, поради големата Твоја милост и заради големата Твоја добрина, избриши ги беззаконијата мои. Многу пати ме изми од моето беззаконие и очисти ме од мојот грев, зашто беззаконието мое го знам и мојот грев е секогаш пред мене. Пред Тебе единствениот згрешив и пред Тебе зло извршив, за да бидеш праведен кога ќе пресудуваш и да победиш кога ќе судиш. Ете, во беззаконие сум зачнат и во грев ме роди мајката моја, но Ти ја засака вистината во срцето и внатре во мене ми ја објави непознатата и тајна премудрост Твоја. Пороси ме со исоп и ќе бидам чист, изми ме и ќе бидам побел и од снег. Дај ми да чујам радост и веселба и ќе се зарадуваат коските мои ослабнати. Сврте го лицето свое од гревовите мои и избриши ги сите мои беззаконија. Создај чисто срце во мене, Боже, и дух вистински обнови во мене. Не отфрлај ме од лицето свое и Светиот Дух Твој не одземај го од мене. Врати ја радоста спасувајќи ме и со својот моќен дух зацврсти ме. Беззакониците ќе ги научам да одат по Твоите патишта и безбожниците кон Тебе ќе се обрнуваат. Избави ме од крвта, Боже, на моето спасение, и јазикот мој ќе се зарадува на Твојата правда. Господи, отвори ја устата моја и таа ќе ја објави пофалбата Твоја. Оти да сакаше жртва, јас ќе ти принесев, но сапалениците не ги сакаш. Жртвата пред Бога е смирен дух, срце понизно и смирено, Ти, Боже, не го отфрлуваш. Господи, направи му добро на Сион, според благоволението свое, воздигни ги цидовите ерусалимски, тогаш ќе ти бидат угодни жртвите на правдата, вознесувањата и жртвите сапаленици. Тогаш на Твојот олтар ќе принесуваат телци.